Дали имавте поддршка од јавноста? Па делумно имавме поддршка од јавноста и од активистите на ниво на цела Македонија. Но како и да е, ако направиме некоја паралела во врска со локалните референдуми, знаеме дека првиот локален референдум беше за ГТЦ и цела македонска јавност преку сите медиуми беше информирана дека ќе има таму референдум и дека луѓето треба да излезат да гласат, кај нас тоа не постоеше. И тој и изгледа дека на јавноста, на целата македонска јавност, многу им е поважна зградата отколку човечкиот живот.